Почитувани гледачи на КМ телевизија, почитувани љубители на спортот, вие го гледате спортскиот преглед поддржан од спортските обложувалници Евротип. Навистина богата спортска понуда во екипните спортови изминатиот викенд, па и воопшто изминатата недела. Затоа веднаш ќе започнеме со резултатите од деветтото коло на првата македонска фудбалска лига. Во саботата големото дерби помеѓу Вардар и Шкендија на националната арена Тодор Проевски 1:5. За оние кои што го следат фудбалот, ова не е изненадување со оглед на состојбата во фудбалскиот клуб Вардар. Сепак Вардар дојде во водство во 12-тата минута со Јован Поп Златанов, а следува 5 голови на екипата на Шкендија. Флорент Рамадани, на 2 пати Валјон Ахмеди, потоа Бесарт Ибраими и Енур Тотре беа стрелци за екипата на Шкендија. Подоцна ќе ги видиме и головите од овој надпревар. Вториот представник на Тетово во првата лига, екипата на Ренова како домаќин на градскиот стадион во Гостивар одигра само 0:0 со екипата на Пелистер. Овој надпревар се одигра во Гостивар поради санација на тревникот на градскиот стадион во Тетово. На останатите надпревари, Струга Беласица 3:0. Резултатот беше отворен во втората минута од пенал Нијас Лена. Следуваше гол на Филип Миленковски во 9-тата минута и конечните 3:0 беа дело на Флорент Османи во 69-тата минута. Борец Македонија Ѓорче Петров 2:1. Сите голови во завршницата од надпреварот. 85-та минута Оливер Пеев, во 90-тата Ѓорѓи Ѓорѓиев за 2:0 на Борец. Конечните 2:1 беа поставени во 95-тата минута со голот на Фернандињо. Академија Пандев Шкупин 0:1 со голот на Дарбо Дембо во 79-тата минута и овој гол ќе го видиме подоцна во спортскиот преглед. И на последниот надпревар, каде што воедно имаше најмногу голови, Силекс Работнички 4:3. 29-та минута од пенал Иван Ивановски за 1:0, на 2:0 с големи Денис Ристов во 50-тата. Следуваат 2 голови на Работнички, Милош Тошевски во 53-тата за 2:1 и Лука Чумич во 74-тата за 2:2. На 3:2 с големи Иван Ивановски во 78-та минута, повторно од пенал. Во 83-тата минута и трет пенал на овој надпревар, овој пат прецизен Стефан Јефтовски од Работнички за 3:3 и конечните 4:3 за екипата на Силекс беа поставени во 94-тата минута со голот на Бурхан Мустафов. На табелата во водство екипата на Шкендија со 21 бод, следува Шкупи со 19, на третото место е Македонија Ѓорче Петров со 16 поени, Борец е четврти со 15, на делба на петтото и шестото место Силекс и Струга со по 14, три екипи со по 11 бодови на седмото, осмото и деветото место Работнички, Пелистер и Вардар, на 10-тото и 11-тото место Ренова и Академија Пандев со по 7 бодови и на последното 12-то место Струмичка Беласица со само 1 бод. Во продолжение ќе ги видиме головите од надпреварот Вардар Шкендија. Како што веќе реков, во 12-тата минута екипата на Вардар дојде во водство од 1:0 со голот на Јован Поп Златанов. Вардар имаше водство само 3 минути, бидејќи во 15-тата минута Флорент Рамадани со удар од 20 на метри го изравни резултатот на 1:1. Комплетен пресврт во 40-тата минута со голот на Валјон Ахмеди. Во второто полувреме следува уште 3 голови во мрежата на екипата на Вардар. Најпрво Бесарт Ибраими во 61-та минута с големи на 1:3. Во 81-та минута Енур Тотре с големи на 1:4 и конечните 1:5 беа поставени во 86-та минута со вториот гол на Валјон Ахмеди, овој пат од пенал. Сега ќе го видиме и единствениот гол постигнат на стадионот Благој Статов во Струмица, каде што игра Академија Пандев и Шкупи. Екипата од Скопје победи со 1:0 со голот на Дарбо Дембо во 79-тата минута, 10-ти гол оваа сезона за играчот на Шкупи. Продолжуваме со резултатите од 8-то коло на втората фудбалска лига Запад. Тетекс Кадино 1:0, надпревар кој што се одигра вчера во Боговиње, исто така поради санација на тревникот на градскиот стадион во Тетово. 2 недели градскиот стадион во Тетово нема да биде во употреба додека се санира теренот. Единствениот гол дело на Лазар Пеев во 64-тата минута од пенал.
Во локалното дерби гостивар Вардар Форино 1:0, единствениот гол дело на Малич Белјули во 81-та минута. Дрита Скопје 0:0, Корап Охрид 1:0 со голот на Филип Алексовскиот пенал во 40-та минута и на последниот надпревар Велешта Влазрими 2:1. Албуен Имери во 14-та минута го донесе Влазрими во водство 0:1 во вториот дел, комплетен пресврт на домашната екипа. Во 76-та минута Алтин Лога изравни на 1:1, а истиот играч во 93-та минута од пенал ги постави конечните 2:1 за Велешта на овој надпревар. На табелата во водство е гостивар со 20 бодови, 5 повеќе од Скопје и Велешта кои што се на второто и третото место. Следува Корап на четвртото место со 14 бодови, 5 е Влазрими со 10, на делба на шестото и седмото место Кадино и Охрид со по 9 поени, на осмото место Вардар Форино 8, 9 е Тетек со 6 бодови и на последното место Дрита со 4 поени. Сега ќе го видиме единствениот гол од надпреварот помеѓу Тетекс и Кадино, кој што се одигра во Боговиња, заврши со резултат 1:0 за екипата на Тетекс. Прецизен од белата точка беше Лазар Пе во 64-та минута, а веднаш продолжуваме и со изјавата на тренерот Славчо Георгиевски од Тетекс, кој што ја даде за нашата телевизија веднаш по завршување на надпреварот. Славчо Георгиевски, тренер на екипата на Тетекс, најпрво честито за победата. Како си задоволен од тоа што го одигравте? Тежок надпревар, многу шанси на крај 1:0. Благодарам за честитките. Горд сум на овие момци затоа што и на еден ваков надпревар по еден голем притисок, каде што имавме неколку порази поред, покажа карактер, одигра, меѓутоа бевте сведоци и гледате дека малку и среќата ни го заврте грбот. На неколку такмици имаме шанси, не можеме да ги реализираме. Така беше и денеска, 4-5 100% пречки, стативи, пенал не можеме да реализираме. Среќа што се повтори пеналот, меѓутоа знаете резултатите, како што кажав и на моето прво доаѓање на представувањето, треба трпение за овие момци да вработат. Почна да сваќаат, ствараме шанси, треба помалку грешки да правиме и резултатите ќе се бидат како што треба. Ви следуваат 3 гостувања во серија. Кои се очекувањата сега од следните надпревари? Па сите 3 екипи каде што гостуваме гостивар фаворит, имаш Корап и првата е Охрид. Сите се, едните се на средина на табела, другите се во врвот. Ќе биде тешко, меѓутоа ние сме Тетекс. Никого не подценуваме, никого не преценуваме. Тетекс и ќе одиме и тамо да се надигруваме и се надеваме на поголни резултати. Ова игра денеска ни дава за право и останатите надпревари, иако ги загубивме, ни даваат за право да се надеваме на добри резултати. Оној кикс против Гостивар, можам да изразам една жал само према нашите навивачи, војводите, да им се извинам, немавме прилика и им ветувам дека ќе бидат горди на се она што ние го работиме. Викендов кој што измина, започнаа надпреварите и од третата лига Запад. 11 екипи се надпреваруваат оваа година, а веднаш во првото коло имаме инцидент и прекин на еден надпревар. Резултатите се овие. Нераште Љуботен 1:2, домашната екипа водеше на полувреме со голот на Ариф Даути во вториот дел, комплетен пресврт на најстариот фудбалски клуб во Македонија Љуботен. Најпрво Дејан Савески, капитенот во 53-та минута прецизен од пенал, а конечните 1:2 дело на Ивица Костадиновски во 88-та минута. Речица Врапчиште 5:2 за домашните стрелци Арџен Демири, Ариф Ибишит на 2 пати, Хузри Джемаили и Дурим Саити, додека за екипата од Гостиварско Руфат Челик и Азим Реджепи. Во локалното дерби во Кичево напредок Зајас 1:1 за домашните стрелец Младен Котевски, за гостите, условно кажано гостите, Дардан Джеладини. Пролетер Тумчевиште Арсими Чегране 0:7, Ерсел Дико хет-трик, Вулнет Елмази, Ибраим Јусуфи, Адис Билали и Фарис Шабани стрелци за екипата од Чегране. И на последниот надпревар Беса Трабзонспорт 1:0 прекината во 28-та минута, бидејќи гостинската екипа го напуштила теренот, откако еден од нивните фудбалери добил црвен картон. Очекуваме овој надпревар да биде регистриран со службен резултат од 3:0 за екипата на Беса, а единствениот гол додека се играл надпреварот бил дело на Аид Беадини. Екипата на Камењане беше слободна ова коло. Во женската фудбалска лига се одиграа надпреварите од 10-тото коло. Двете тетовски екипи забележаа порази. Шкендија Деспина 1:3, Љуботен Каменица Саса 0:7, Скопје Атлетико 10:0, Топгол Борец 3:0,
Ас Юнајтед Шкупи 8:0, Речица и Статов 2:1 и Плачковица Кочани 5:0. Слободна беше екипата на Тиверија. На табелата во водство е екипата на Скопје со 27 бодови, на второто место Ас Юнајтед со 25, на делба на третото и четвртото место Деспина и Саса со по 24 бодови, но мора да напоменеме дека овие две екипи имаат по надпревар помалку. На петтото место Тиверија со 20, следува Речица на шестото со 17, на седмото место Топгол со 16 бодови, осма е Шкендија со 15 и на деветото место Љуботен со 13 бодови и така натаму. Вкупно 15 екипи се надпреваруваат во женската фудбалска лига. Веднаш одиме со головите од надпреварот помеѓу Шкендија и Деспина, кој што заврши со резултат 1:3 за гостинките од Прилеп. Деспина дојде во водство во 12-тата минута со голот на Ангела Стојковска, на 2:0 веќе во 33-тата минута с големи Сара Ефтинџиоска, додека 0:3 беше пред полувремето со голот на Јана Чубриновска во 41-та минута. Во вториот дел се што успеа да направи домашната екипа е да намали на 1:3 со голот на Хава Мустафа во 79-тата минута. Веднаш одиме и со изјавите после надпреварот. Најпрво ќе видиме и слушнеме Медина Емини од женскиот фудбалски клуб Шкендија. Следува Славчо Ѓорџиевски, председател на ЖФК Деспина, како и фудбалерката на Деспина Драгана Костов. Да ги видиме изјавите. Емини, како си задоволна од тоа што го одигравте денес против екипата на Деспина, еден од главните конкуренти за титулата оваа сезона? Одигравме во рамки на нашите можности, го дадовме максимумот и се обидовме да извлечеме позитивен резултат. За противник имавме квалитетна екипа и резултатот е тој. Оваа сезона ќе има отпаѓање од првенството, од првата лига. Првите 8 екипи остануваат наредната сезона во прва лига. Дали мислиш дека ќе ви биде лесно да обезбедите опстанок со оглед на тоа што сте далеку од првото место во моментов? Во моментов сме во првата половина на табелата со големи шанси за опстанок. Мислам дека нема да имаме проблем да останеме во првата лига. Како си задоволен од денешниот надпревар против Шкендија и една генерална оценка на сезоната во која што сте главни конкуренти за освојување на титулата заедно со екипата на Саса од Македонска Каменица? Па добро, денеска беше одличен, да речем, дерби надпревар во рамките од 10-тото коло против одличната екипа на Шкендија, која што против фаворитите секогаш игра многу добро и квалитетно, предводена од репрезентативката Хана, кој што го даде максимумот, но сепак на време го отворивме надпреварот на почетокот во 12-тата минута, потоа од минута во минута имавме контролата над првото полувреме и потоа вториот дел беше само формално сколку да се заврши надпреварот. Во однос на првенството, како што знаете, во битка за првото место сме и САС, ние и САС, а исто тука и Тиверија, која што за жал имаше проблеми поради ковид и голем број на недостаток на играчи. Првенството е долго. Прво е битно сите фудбалерки да бидат здрави. Пред се да биде здравието на прво место, па во ваква една ситуација која коронавирусот знаеме од какви размери во светот го зафати фудбалот, пред се здравието на фудбалерките, нормално потоа и резултатите во фудбалот. Се надеваме и очекуваме и во наредните 4 утакмици до крајот на оваа полусезона дека ќе успееме да извоиме победа. По 10 кола имаме 8 победи и 1 пораз од Саса таму и се надеваме дека и во наредниот период во следните утакмици до крајот на полусезоната ќе успееме да останеме непоразени. Костова, како си задоволна од тоа што го одигравте денес против Шкендија и воопшто од сезоната во која што сте конкуренти за првото место? Па очекувавме доста тешка утакмица затоа што Шкендија напреднува од година во година, има добри фудбалерки, имат и репрезентативки исто како и кај нас. Утакмицата беше добра, но одлични услови за игра. Имавме доста шанси, не ги искористивме, али чим има шанси, ќе има и голови, ние сме задоволни со резултатот, битна е победа, не се битни колку гола ќе даеме.
Да, општо за сезоната конкурирате за прво место? Па сега за сега сме нели и се уште сме прво место затоа што имаме нели 4 екипи кои што се со исто бодови. Се надеваме дека овоа првенство ќе биде најинтересно и мислам дека до крај ќе треба за да се одлучи кој ќе биде првакот. И тоа е едно добро за женскиот фудбал затоа што лигата веќе напреднува за разлика од претходните години кај што две екипи се бореле за прво место, а првата утакмица ја добиеш од на 90% си шампион. За разлика од тогаш сега е стварно на фудбалот во Македонија на едно повисоко ниво. Клубовите се залагаат, исто и федерацијата. Се надеваме дека од следна сезона ќе бидеме нели 8 екипи во лигата, каде ќе биде конкуренцијата уште поголема од утакмица во утакмица. Головите од вториот надпревар кој што изминатиот викенд се одигра во Тетово помеѓу Љуботен и Каменица Саса нема да ги видите во спортскиот преглед бидејќи околу 19:15 часот, односно 19:30 ќе може да гледате снимка од овој надпревар кој што заврши 0:7. Но сега ќе ги видиме реакциите после овој надпревар од тренерот на Љуботен Сузана Синадиновска, потоа Ангела Зафировска, тренерот на гостинската екипа Зоран Златковски и фудбалерката Елена Панеска, исто така од ЖФК Каменица Саса. Пред се голема благодарност до вас медиумите што ме поддржувате во спортот. Јас како шеф на стручен штаб на женскиот фудбалски клуб Љуботен сум доста задоволна со досегашната работа и досегашните надпревари. Сепак денеска одигравме една добра игра, бидејќи се работеше со клубот кој е првак на државата во женски фудбал, кои годинава ќе учествуваат во Лига шампиони. Голема е честа да играш против ваков клуб, а исто така можност е девојките да научат од поискусните како за понатака да напредуваат во кариерата. Од денешната утакмица не сум задоволна многу, можевме уште подобро да изиграме. Имавме некои играчи повредени, кој како. А за првенството до сега сме добри, можеме да се бориме за 7-то место или 6-то во лигата, можеме да постигнеме поголеми успеси и тоа е тоа. Значи прво сакаме да се заблагодариме на добриот и професионален пречек на домашната екипа од Љуботен. Имаат млада екипа, перспектива имаат во неа, само работа и мислам дека и нината ќе покаже дека ќе имаат добри резултати и добри успеси. Како цело за утакмицата очекувавме победа. Разликата не е ни толку важна колку што имаме цел да имаме добра игра, пошто ни предстојат утакмици во Лига на шампиони. Таму не очекуваат доста силни противници, така да секоја утакмица се трудиме да играме на добро ниво. Океј, да, треба да има резултат, треба да има голови, тоа е и мотивација на девојките, како и да е. Така да тоа е тоа за денес. Обично за правенството, женскиот фудбал, мислам дека оваа година веќе има подобри екипи, дека има поорганизирани клубови, што е многу важно, дека има луѓе што сакаат да направат нешто, да идеме напред сите, да напредуваме и женски фудбал и као клубови. Жив пример е екипата на Љуботен. Да ги поздравам за тоа секако, се трудат луѓето многу и знам дека ќе направат добри успеси во иднина. Инаку очекуваме оваа година исто да бидеме конкурентни за титулата. Така да цел ни е секако да се представиме на доста добро ниво, да сме пак шампиони, но и да не сме, не е некоја, нели, нема да биде голем кикс од наша страна. Така да тоа е тоа. Скоро сега ќе заминат за репрезентација против Франција неколку и од кај нас и од Љуботен, им посекуваме успех, со среќа да се представат на добро ниво, да изиграат што е можно подобро. Така да тоа е тоа. За денешната утакмица можам да кажам дека многу добро изигравме. Задоволна сум за цела екипа како изигравме. Сите се борат, без разлика со каква екипа играме. Од првенството за сега се одвива добро. Се бориме пак за прво место, да бидеме шампиони. За брзо не очекува Лига шампиони. Викендот кој што измина се играше и квалитетна одбојка во Тетово, во локалното дерби Лирија Шкендија 1:3 по сетови, 25-23 за Лирија во првиот сет, а потоа следуваше и комплетен пресврт. 3 сета во серија за екипата на Шкендија, 25-13, 25-16 и 25:22. На останатите надпревари Дибра Волеј Борец 0:3,
Весна Пробиштип Џио Струмица 0:3, Јанта Волеј Вардар исто така 0:3. Колото ќе биде затворено денес со надпреварот Универзитет Тетово Угада Штип. Одиме со изјавите на актерите од локалното дерби помеѓу Лирија и Шкендија. Најпрво ќе го видиме и слушнеме капитенот на екипата на Шкендија Илир Вела, а потоа и тренерот на одбојкарскиот клуб Лирија од Жеровјане Акик Ферати. Вела, како си задоволен од тоа што го одигравте денес едно неизвестно интересно градско дерби, локално дерби против екипата на Лирија од Жеровјане? Добро, очекувавме дека ќе биде тесно и интересно, значи се спремавме за оваа утакмица готово цела недела и заслужено победивме. У сите елементи бевме подобри. Де факто првиот сет што го изгубивме, тоа беше наша грешка поради основни грешки, но тоа помина и другите сетови бевме многу подобро. А кои се амбициите на одбојкарскиот клуб Шкендија за оваа сезона? Океј, за разлика од лани, ова година ние се спремаме за да бидеме да се бориме и за во плейоф и за прво место, значи нашите аспирации се такви. Се спремаме од почеток на сезоната, ќе видиме до полусезона и после како ќе се спремаме екипата. Иначе сите во екипата работиме нон-стоп, во смисла на тоа, без разлика на оваа ситуација со пандемијата, така што ќе гледаме. И има разлика помеѓу успесите од лани и ова година. Еден неизвестен, интересен градски дерби дуел или локален дерби дуел, да речам така, неизвестно пораз од 1:3 од екипата на Шкендија. Како сте вие задоволни од тоа што денес го видовте на теренот и од тоа што го одигравте? Ако гледаме ситуацијата во одбојкарски клуб Лирија Жеровјане, кои имаме само 2 тренинзи до сега, заради и пандемијата и салата во Жеровјане веќе 3 години не функционира. Локалната самоуправа не е можна да плати струја и сме останале без сала. И му се заблагодаруваме на директорот на основно училиште Гоце Делчев што ни овозможува барем надпреварите да ги игреме. Без тренинзи, без појачање, противникот има играч од Бразил, има и од Босна. Многу задоволен сум, а од судењето не сум задоволен никако зашто судиите подклекна од притисокот на гостинската екипа. Кои се општо амбициите на екипата на Лирија оваа сезона? Минатата сезона беше добра за вас, се прекина таа сезона, меѓутоа што со оваа сезона сега? Па ми ова сезона претендираме да биде меѓу 4. И на пролет, ако можеме, се гледа Вардар, Струмица, Универзитет Тетово, па и овие Шкендија земали играчи од надвор. Ние немаме ни еден, сите домашни играчи. Многу задоволен со овие услови што ги имаме моментално клубот за тренинзи, за други работи. Сум задоволен, презадоволен од ова утакмица денеска и мислим дека на крај ќе бидеме 4-ти, 5-ти и понатака на пролет ќе видиме како што ќе биде. 3 надпревари се одиграа и во женската одбојкарска конкуренција, каде што првото коло беше викендов. Јанта Волеј Форца, Универзитет Тетово 1:3, Јанта Волеј Кисела Вода Бамикор 3:0 и Пелистер Волеј Ускана исто така 3:0. Сите останати надпревари се одложени поради заразени одбојкарки и членови на екипите кои што играат во женска конкуренција. Последна содржина во денешниот спортски преглед, резултати од ракометната лига. Од првата ракометна лига, односно втора по ранг. Единствен представник на Полошкиот регион во ова надпреварување е екипата на Јехона од Гостивар. Во сабота Јехона преспа 25:24, додека во недела во петтото коло Драчево Јехона 40:31. На табелата Јехона е на третото место со 9 бодови, првите 4 екипи продолжуваат во плейофот на пролет. До крајот на есенскиот дел остануваат уште 2 надпревари кои што треба да се одиграат следниот викенд. Најпрво во сабота во рамки на 6-то коло Јехона против шампионот Скопје. Екипа која што е на 4-то место на табелата исто така со 9 бодови како и Јехона и директен дуел за пласман во плейофот. И во недела во рамки на 7-то коло воедно и последно Јехона ќе игра против екипата на Кичево, дуел на кој што очекуваме гостиварци да забележат сигурна и убедлива победа со која што ќе го потврдат пласманот помеѓу најдобрите 8 екипи во ова надпреварување. Тоа беше се што подготвивме за денешниот спортски преглед поддржан од спортските обложувалници Евротип. Немој да заборавите да ги посетите уплатните места на Евротип, меѓутоа може да го посетите и вебсајтот
и да се обложувате онлайн. Без разлика на каков начин на обложување ќе се одлучите, ве очекуваат голем број на изненадувања од нашите пријатели од спортските обложувалници Евротип. Довидување и се гледаме следниот понеделник.